Сезоната на пожари е на прагот, на истокот и годинава му фалат и пожарникари и опрема. Општина Пробиштип треба да брои со 17 пожарникари. Сега сме 10 пожарникари, од кои еден е подолго време на болување, значи де факто ние сме девет пожарникари. Овај број на пожарникари не одговара, тоа децидно го кажувам, дека не одговара на потребите, бидејќи четворосменско работење по двајца пожарникари, евентуално еден пожарникар, веќе е проблем. Кај нас во Делчево можам да кажам дека ние се соочуваме со голем проблем во однос на опремата и возилата. Служби од прв ред во општеството кое што интервенираме не само во пожари, значи во сите спасувања, дали во сообраќајни незгоди, во извлекување на повредени, значи природни катастрофи. Освен што нема доволно опрема, и онаа што ја има во просек е постара од 25 години. Можност да се набави нова нема, зашто се нема и пари. Превземањето од страна на општините 2005 година, помалите општини тешко издвојуваат средства поради финансиската состојба и тешко се издвојуваат средства за набавка на нови возила и опрема. Ова освен за пожарникарите е проблем и за граѓаните кои во случај на пожар зависат од опременоста на противпожарните служби, колку во овој момент тие можат да бидат мирни. Тоа е проблем и за безбедноста на граѓаните и нивните материјални добра. Мора да ги предвидуваме ситуациите претходно што би можело да се деси. Тоа состојбите се такви да мора да се снаоѓаме со опремата што ја имаме. Инаку, регионот со 180.000 жители има само 89 пожарникари, а законот предвидува по еден пожарникар на секои 1500 жители. Тоа значи дека на истокот во моментот му фалат 30 пожарникари. Од нив најголем проблем со кадар имаат Кочани и Пробиштип, каде се работи и со по 10 пожарникари помалку од потребното.